Еден од стражарите во касарната Гоце Делчев во Скопски аеродром, постапувајќи според пропишаните процедури, рано изутринава околу 2 часот и 53 минути, спречил обид за насилен влез во кругот на објектот, информираат од Министерството за одбрана. Војникот прво повеќепати усно го предупредувал лицето, а потоа испукал и два предупредувачки истрели во воздухот, но на трапникот и натаму бил непослушан, при што со еден од истрелите бил погоден во петицата на десната нога. Откако веќе се вербално предупредило, стражарот испукал два предупредувачки куршуми во воздух, но и покрај испукувањето на предупредувачките куршуми, лицето продолжило да се движи кон стражарот. Согласно процедурите, пак ќе напоменам, кон лицето се истрелани уште два куршуми, од кои последниот го има полесно рането во пределот на петата на десната нога. Од Министерството за одбрана информираа дека согласно процедурите на лицето веднаш му била пружена прва помош и бил пренесен во болница, а за тоа биле известени надлежните органи. На местото на настанот по наредба на дежурен јавен обвинител излегле војната полиција и МВР. Извори за Канал 5 велат дека лицето било на возраст од околу 40 години, но засега не е познато зошто тој сакал да влезе во касарната. Надлежните органи работат на расчистување на случајот.